В недела во 20 часот под големата сцена на Домот на културата Ацо Шопово Шти премиерно ќе се игра представата «На дното» по текст на Максим Горки. Се работи за представа која режисерот Дејан Пројковски ја дефинира како актерска лабораторија со радикален пристап во актерската игра. Во најава е представа која во многу нешта ќе смени перцепцијата за театарот на овие простори, како според актерскиот перформанс, така и за сценскиот амбиент кој буквално се случува на дното. Дното е всушност една метафора, би рекол, за луѓето кои што ја губат вербата во себе од една страна, од друга страна, за истите тие луѓе кои што не сакаат да застанат пред огледалото за да го погледнат своето лице. И всушност, играјќи во овој сценски простор, каде што нема ништо, нивниот свет, нивните соништа се градат од ништото. Самата вода во представата е, би рекол, една метафора, започнувајќи од калта, од тињата, каде што се тие заглавени. Секој нивни обид да излезат од таму е, би рекол, доста болен, бидејќи секој обид да се одлепат од таа калт им создава голема болка, голем крик. Процесот на создавање на оваа представа режисерот ја споредува како скок со падобран кој се отвора непосредно пред слетување на земјата. Со крајна неизвестност за конечниот театарски производ, актерите од Штипскиот заедно со колегите од други театри подготвија представа со која публиката лесно може да се идентификува, бидејќи е реална и исто како и во животот ги пласира амплитудните чувства кои безредни се случуваат секојдневно, од најдлабока тага до најголема радост. Станува збор, би рекол, буквално за една представа која што е еден вид на театарска лабораторија на, според мене, на тема актерска игра во определен простор, определена тема, но се занимава и самата представа. Представата на дното ќе се игра во досега неафирмиран театарски простор под големата сцена на Домот на културата Ацо Шопов, каде има место за 120 гледачи. Втората премиера е во понеделник во 21 часот.